Согласно законот за пензиско и инвалидско осигурување, право на семена пензија има брачниот другар, децата на починатиот осигуреник или корисник, родени во брачна заедница или надвор од брак, родителите на корисникот или на осигуреникот. Во брачната заедница не е основ за признавање на право на семена пензија. Право на семена пензија има разведен брачен другар, доколку со судска одлука е му е дадена задршка од корисникот или од осигуреникот.